Речиси 87% од нафтените деривати што минатата година биле увезени во Македонија потекнуваат од Грција, покажуваат податоците од годишниот извештај на Регулаторната комисија за енергетика. Остатокот од увозот е распределен меѓу Бугарија, Албанија и Србија, што дополнително ја потврдува доминантната улога на грчкиот пазар во снабдувањето со горива. Во меѓувреме, вкупната продажба на нафтени деривати на домашниот пазар е зголемена за речиси 5%. Најголем раст бележи потрошувачката на бензин и дизел, при што дизелот и натаму е најкористеното гориво во земјата со удел од над 74%. Од Регулаторната комисија за енергетика оценуваат дека со новите лиценци за нафтените компании е обезбедена стабилност во снабдувањето во наредната деценија, додека потрошувачката на природен газ останува на стабилно ниво. Просечната цена на електричната енергија на македонската берза МЕМО е пониска од онаа на унгарската берза Хупекс, покажуваат најновите податоци за тргувањето со струја. На македонскиот пазар цената изнесувала нешто над 91 евро за мегават час, додека на унгарската берза достигнала речиси 100 евра за мегават час. Значителна разлика е забележана и во периодот на најголемо производство од сончевите електрани, кога цената на струјата на македонската берза била речиси 31 евро за мегават час, наспроти повеќе од 49 евра на унгарскиот пазар. Во меѓувреме, цените на природниот газ на европските берзи остануваат над 40 евра за мегават час. Енергетските експерти оценуваат дека ваквите податоци им овозможуваат на компаниите подобро да ги планираат трошоците за енергија и навремено да ги приспособуваат своите деловни одлуки во услови на променливи берзански цени. Бугарија воведува засилен мониторинг на сите пратки со млечни суровини што пристигнуваат од Европската Унија и од трети земји. Според новите мерки, камионите со сурово млеко, млеково прав, сурутка и путер ќе бидат задржувани на граничните премини се додека не пристигнат резултатите од задолжителните лабораториски анализи. Одлуката е донесена откако инспекцијските контроли покажале дека речиси 1/4 од тестираните увезени млечни суровини во Бугарија не ги исполнувале пропишаните стандарди за безбедност и квалитет. Надлежните власти соопштија дека новите проверки имаат за цел да спречат влез на небезбедни производи и да обезбедат поквалитетни суровини за домашната прехранбена индустрија. Лабораториските анализи ќе опфатат проверки за бактерии, токсини и други потенцијално опасни материи, а сите пратки ќе останат блокирани на границата до добивањето на официјалните резултати. Меѓународниот монетарен фонд предупредува дека економијата на Европската Унија би можела да се доближи до рецесија, а инфлацијата во понеповолно сценарио да достигне речиси 5%. Според најновите прогнози, економскиот раст во 2026 година ќе забави на 1,1% во еврозоната и на 1,3% во Европската Унија, под влијание на слабите инвестиции и намалената потрошувачка. Меѓународниот монетарен фонд препорачува европските земји да водат предпазлива фискална политика и помошта за граѓаните и компаниите да биде насочена и временски ограничена, без дополнително оптоварување на јавните финансии. ММФ предупредува и дека високите цени на енергијата остануваат еден од најголемите предизвици за европската индустрија и повикува на побрза енергетска интеграција и поголеми инвестиции во нискојаглеродни извори на енергија. Според анализата, подлабоката економска интеграција би можела значително да ја зголеми продуктивноста и да привлече стотици милиарди евра нови приватни инвестиции во Европа. Акциите на Wall Street достигнаа нови рекордни нивоа, предводени од силниот раст на технолошките компании и обновениот интерес за вештачката интелигенција. Технолошкиот индекс Nasdaq во текот на неделата порасна за 1,5%, додека индексот S&P 500 забележа раст од 0,6%. Од крајот на март Nasdaq е зголемен за речиси 20% и повторно е главниот двигател на американскиот пазар.
Истовремено, геополитичките тензии на Блискиот Исток продолжуваат да вршат притисок врз енергетските пазари. Поради неизвестноста околу Ормудскиот теснец, цените на нафтата значително пораснаа, при што американската сурова нафта достигна околу $94, а Брент надмина $105 за барел. Инвеститорите сега со внимание ги очекуваат новите деловни резултати на големите технолошки компании, кои ќе бидат клучен показател за понатамошниот правец на светските берзи. Во Германија нагло се зголеми бројот на барања за ослободување од воена служба. Само во првите 6 месеци од годинава се поднесени 5862 барања, што е значително повеќе од лани, кога во текот на целата година имало 3879. Причина за растот е новиот закон за воена регистрација, според кој сите мажи од една генерација треба да се изјаснат дали се подготвени за воена служба. Германскиот устав гарантира право на одбивање носење оружје поради лични убедувања, а зголемениот интерес за ослободување се поврзува и со безбедносната состојба во Европа поради војната во Украина. Во меѓувреме, Германското министерство за одбрана има цел да го зголеми бројот на доброволни регрути меѓу 15 и 20.000 годишно. Европската Унија ќе го достигне најголемиот број жители во 2029 година, кога ќе има околу 453 милиони луѓе, а потоа ќе започне постепено намалување на населението во Европа. Според новиот извештај на Европската комисија, до 2100 година бројот на жители ќе се намали на околу 399 милиони. Во исто време населението ќе старее. До 2050 година, речиси секој трет жител ќе има над 65 години. Европската Унија предупредува дека овие демографски промени ќе предизвикаат недостиг од работна сила и дополнителен притисок врз пензискиот, здравствениот и социјалниот систем. Сепак се очекува раст и на така наречената сребрена економија, односно пазарот на производи и услуги наменети за постарите граѓани. Русија и Соединетите Американски држави постигнаа договор за продолжување на заедничката работа на меѓународната вселенска станица до 2030 година. Одлуката е соопшти директорот на Роскосмос Дмитрий Баканов по пристигнувањето на новиот екипаж на станицата. Космонаутите на Роскосмос и астронаутот на НАСА ќе престојуваат 261 ден во орбитата, каде ќе реализираат 38 научни експерименти и 2 вселенски прошетки. Директорот на НАСА, Джаред Исакман, порача дека Соединетите држави сакаат да ја продолжат вселенската соработка со Русија што е можно подолго, оценувајќи дека меѓународната вселенска станица останува пример за успешна меѓународна соработка. Ново меѓународно истражување покажува дека Гвајана е единствената земја во светот што може целосно да ги задоволи своите потреби за храна во сите 7 клучни категории за прехранбени производи. Истражувањето, спроведено од научници од универзитетите во Гетинген и Единбург, анализирало податоци од 186 земји и утврдило дека само мал број држави се блиску до целосна прехранбена самостојност. На второто место се Кина и Виетнам, кои можат самостојно да произведуваат храна во 6 од 7 анализирани категории. Од друга страна, земји како Авганистан, Катар, Ирак и Јемен не се самодоволни во ниту една група на храна и речиси целосно зависат од увозот. Истражувачите предупредуваат дека голем број држави се потпираат на само еден главен трговски партнер за увоз на храна, што ги прави особено ранливи на кризи, нарушувањата во снабдувањето и ценовни шокови на светските пазари.